биде изборот. Господа, колку е правно издржано владата по одредениот законски рок и разгледувањето на имињата од Советот на јавни обвинители, да каже, ниту едно од овие имиња не ги исполнува нашите очекувања за јавен обвинител. Реално дозволено. Може. Никаде не пишува дека е тоа, дека владата мора, овај, да предложи кандидат. Сепак владата, да. Може да го задржи правото и да каже од понудените кандидати, ние, овај, одлучивме дека нема кандидат во овој момент, во рамки на овој избор, кој би можеле да го предложиме. И што потоа? Ништо, оди наново. Така е. Тогаш треба повторно оглас да се распише, повторно да се пријават. Значи, владата е таа која го дава предлогот до собранието. Така е. Значи, тој што е предлагач има право на сите тие работи. Комисиски да си води комисија која е надлежна таму, па потоа на влада да се дискутира. Значи, предлагачот си ги има сите права и никој не може да му ги оспори. И може да го врати предлогот. Сметате ли дека ваквиот избор на прв човек во Државното јавно обвинителство